Јас сум Муниса Селим, студент на Стоматолошкиот факултет во Скопје, во смерот доктор по дентална медицина. Студиската програма Доктор по дентална медицина е по новиот европски кредит трансфер систем кој вклучува 360 кредити и е со времетраење од 6 години. По шестата година се стекнуваме со титула доктор по дентална медицина. Теоретската и практичната настава ни се одвиваат во најсовремени реновирани амфитеатри и најново стандарди опремени предклинички лаборатории и клинички сали, кои ни се од голема помош да се стекнеме со базични знаења и вештини кои се неопходни за нашата идна професионална кариера. Јас сум Радмила Пејковска, студент на Стоматолошкиот факултет во Скопје, на смерот стручен забен техничар. Стручен забен техничар е студиска програма чија цел е по завршувањето студентот да се здобие со титулата стручен забен техничар. Воедно тој е здравствен работник и професионалец во оваа област за изведување на сопствени креации. Оваа студиска програма е во времетраење од 3 години, тоест шест семестри и вкупно 180 кредити. Наставата се одвива во реновирани и современи предклинички лаборатории, што е битна алка во напредокот на оваа професија. Исто така, оваа студиска програма овозможува и втор циклус на специјалистички студии како резултат за напредок во современата стоматологија и протетика. Јас сум Ивана Младеновска, студент на Стоматолошкиот факултет на смерот за стручни стоматолошки сестри. Стручните студии по стоматологија за стоматолошки сестри се состојат од еден циклус на студии, кои што се реализираат во текот на тригодишен курикулум, односно шест семестри со вкупен број на 180 кредити. Наставата по сите предметни програми се изведува преку теоретска, практична настава, семинари и клиничка пракса. Лабораториите и салите во кои што се изведуваат вежбите се современи и опремени по најдобри стандарди. Факултетот инаку дејноста ја врши на наставните бази и тоа на предклиниките и клиниките во состав на Јавната здравствена установа, Универзитетскиот клинички центар во Скопје Свети Пантелеймон и во состав на Универзитетската клиника за максилофацијална хирургија. По завршувањето на студиите, студентот се стекнува со стручен назив дипломирана стоматолошка сестра, односно орален хигиенолог. Јас сум Мартина Анастасовска, претседател на Факултетското студентско собрание на Стоматолошкиот факултет во Скопје. Покрај квалитетната теоретска и практична настава, како студенти на најстариот факултет во областа на стоматологијата во нашата држава, ни е овозможено да учествуваме во научно-истражувачките проекти на факултетот. Исто така, Факултетското студентско собрание учествува во организација на научни интернационални стоматолошки студентски конгреси, каде под менторство на врвни професори од нашиот факултет се запознаваме со методологијата на научно-истражувачката работа, која треба добро да ја запознае секој што сака да се занимава со наука и да биде успешен во својата научна работа. Нашите практични вештини ги унапредуваме и преку организација на летна школа, каде преку повеќе работилници кои што интерферираат со светските, правиме чекор понапред кон современата стоматологија и обезбедуваме поголема самостојност и сигурност во идната работа. Секако, не изостанува и учеството во голем број на спортски, културни настани, како и размени каде стапуваме во контакт со нашите колеги од целиот свет и остваруваме контакти во насока на проширување на своите видици кон развојот на стоматолошката.